Ни се случуваат еден куп катастрофи, поплави, земјотреси, избори, што се не треба да истрпиме. Телевизии, вестници, експерти, социјални мрежи изјавуваат. Еднаш на 200 години се случува ваков земјотрес. А на 200 години. А 63-та? То пред колку години беше? Центарот за спасување од катастрофи по 2 дена се приклучи. Се изненадивме од земјотресот. А шо мислевте вие, дека ќе ви стигне писмо, ќе тресам на 12 септември во 10 часот и 15 минути. Поздрав земјотресот. Ма дали сте нормални човече? Се изненадивме. Ние за се сме нешто изненадени. Па и сладокусците на партискиот дух изјавија, а во времето на СДСМ немаше вакви земјотреси. Мислам, се мора да се политизира кај нас. А како што на големи празници ќе слушнете, се појави ликот на Мерлин Монро на јајце, а се појави Александар Македонски на одсечено дрво, така, пријатели мои, се појави Бранко Црвенковски пред својот дом. Погледнете. Да, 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 тоа е вистинскиот. А граѓаните изненадени, мислам, кога сите се изненадени, и граѓаните изненадени, се појави се со цел да нема сомнеш дека тој и за земјотресот е крив. Значи, Бранко е крив, не важи сега. А може носител да објават, директно се уклучуваме од средбата на Груевски со земјотресот. Во прилог одат изјавите, Груевски. А, нема повеќе сомневање, се знае кој стои за земјотресот, тоа е Заев и Сорос. Мислам, и такво нешто е возможно. Па и повторно вклучување во студио. А, Заев се појави на средбата со земјотресот, направи селфи и си замина. Еве кој стои за земјотресот. Мислам, хаос. И ова не е чудно да се направи кај нас. Како и да е. Беќе работата, пријатели мои, забега. Нема назад. Лудило е. Хаос. Ние цело време сме изненадени. На 25 декември паѓа снег, улиците затрупани, завеано, катастрофа. Ние се изненадивме од снегот. Уште две недели ќе биде се блокирано. Кога мислевте дека снег ќе падне, а? На 10 мај ќе падне снег? Мислам, или ќе кажат, а возилата за чистење на снегот нема бензин, затоа не исчистивме. Сериозно? Мислам, ние глупи сме. Имаш и ваква изјава, ама сериозна беше ова. Нема ли бензин? Хаос. Кај на се се прај кој ќе не треба. Во најголемата гужва се цртат линии на улици. Значи, хаос, коли, вртат се. Овие застанат, демек, сега тие зебра, брат, мислам. Пешачки премин. Ама зошто? Мислам, зошто? Прајте го тоа на вечер, за викенд, не знам, на есен. Не, појма неам, вие таму си знаете. Ако е целта да се покаже дека се работи, еве, нешто окей, мислам. Како во лето, например, почната сезоната, тогаш со багер се копа плажа. Плажа се прај среде лето. Тука лежат туристи, обтегнати книги, читат, овде шанк, биде кафичот работи, застанати на шанкот. Како, знаеш, а назад асфалт се тура, мислам. Е, тоа е са. Драги мои пријатели, се надевам дека земјотресите ќе завршат и дека се ќе биде во ред. Знам дека не ви е до смеење, но познат психолог изјави. Земјотресите ја истресија негативната енергија на народот. И после зошто, се прашува зошто луѓето не одат на психолози. Наместо тој да те сослушат, ти ке треба да го сослушаш. Се обратно правиме. Кој ќе одиме, например, низ Европа, тогаш низ Европа не сме изненадени таму. Дека не може апашки така да се понашаме. Македонец оди во Швајцарија, например. Сончоглед јади. Лушпите не ги фрла, ги голта. Ама не се јада тука. Ќе ги изедам ако треба. Тука не смеам да фрлам. Се враќа Македонија уште на граница. Отколан из прозорец ако треба, чеизот од свадбата да го фрли, ќе го фрли, мислам. Тоа е таа слобода што ја нема во странство, пријатели мои драги. А ние се дружиме, отворени сме. Се сеќавам, 94-та година имаше земјотрес. Спиевме на улица. Се задруживме со комшиите. Не бевме информирани за начини на спасување за време на земјотреси. Не седевме подкаса на врата, подмаса, до мебел во фетусна положба, тоа не го знаевме. Тогаш имаше само едно правило за спас од земјотрес. Земјотрес бега! Мислам, хаос. Сакал, не ќел под отворено небо си, па мораш да се дружиш со кој, ако не со комшиите. Малку се работите кои можат да ја соберат цела зграда.
откако забранија печење ракија, правење ајвар и палење на коледарски огнови во урбани средини. Откако е забранија забавата, единствен начин да се видите со комшиите е свадба. Исто, ќе се соберат тука, ќе се вади невестата, сите леле комшипката најака ни се мажи, леле, овие постарите сите послушна, паметна, сонце, сонце златно, секој ден добар ден ми велеше, вели некој постар сосед, например. Исто можеш да се види со комшиите, за кое, ако има некоја кавга, например. За сеир, фаќање први сме. Застанати тука, се расправа двајца комши. Абе, прекини да пушташ вода со цревото. Водата во дворот ми миди, ми влезе во вода, значи ме поплави. Јас во мојот двор си вадам цветиња, вика овој другиот. Не знам кај да оди водата, кај сака нека си уја. Вика, не ме интересира. Ако сакаш договори се со водата, кај да оди што сакаш прај. Кај мене капка вода во дворот да не ми иди. Ме разбра? А од другата страна, само за подгревање на ситуацијата. Така е, комши. Арно му рече. И не само водата и ѓубре кај тебе во дворот. Прлама ти не знаеш кој ќе спие што го прај. Ислам, тоа се тие колективни збирштини. А со комшиите можеш да оствариш средба исто во елементарна непогода, за жал. Како и да е, после земјотрес пред зградите се собираат плејада на ликови. Еве неколку од нив. Екс-председателот на куќниот совет, прв излезен, откако со закон им забранија на полковниците од ИНА, со мустачиња овие што се, да водат куќни совети, тие, замисли како го доживеа, тие тоа го доживеа како распадот на Југославија. Иако немаат никаква моќ, се доживуваат како воѓи на станарите. Ќе го видиш облечен во бела мајца, малку накапена од манџа, овде плави адидас тренерки со бели црти од страните и влечки чик куманово. Веќе ги има на собрано станарите, тој говор држи надвор. Знаете, јас сам причал со градителје, зграда не може да падне на лево ни на десно. Она е тако уграѓена да пада на доле, а не на страна. И колку да е чуден овој диалект кој што не постои, српско, скопско, кумановско, не знам какво, народот слуша и верува дека зградава може само надолу да паѓа, мислам. Времето пред зградата ќе го искористи за да го зачисти дворот, пред зграда тука, да го измие москвичот, што го чува како за во музеј. Ако повеќе дена се спие надвор, тој може да организира, да организира и осмисли активности за станарите. Пример, склекови, трчање околу зграда и восхит од истата, пеење на химна, чучњеви и слични и различни разгибавања. На крајот кој ќе видиш отстрана, никој не ги превежбите освен тој самиот. Го гледаш вака кај што си вежба. Па народот ќе му се восхитува, како на 83 години е во таа кондиција. И тој ќе рече, се ова во војска го научив, а некако сега младите до еден сатот на ручек не можеш да ги устанеш. Има и тип на луѓе, уморан само од живота, не слегува после земјотресот, седи бе, одинаед, козаинаед, седи. Сите трчат, паничат, викат, се јавуваат по телефони, тој дома лежи. Па откој ќе се смири, се качуваат неговите. Целе, излези же ти мене, излези, ќе падни таванот, ќе те отепа, целе, само ти плата земаш, ќе нема кој да не рани, ќе умриме за јадење. Мислам. Него не му е гајле, затоа што е одамна мртов одвнатре. Намќор по професија, само слегува и дофрла фрази од типот, од пишаното не се бега. А шо овде? Шо овде не се умира надвор? Се умира исто. Оставете ме да умрам достоинствено, душата ми ја извадивте. Не комуницира со никој и кога ќе се подсмират сите, тој заинаец седи последен надвор. Е, ајде де, ме извадивте од дома, сега шо? Сега да влезим, а? Демек, сега не може пак да пати земјотрес. Заинаец сега надвор ќе седам. Мислам, тоа е. Друг тип на луѓе, собственик на погребално предпријатие, доста специфичен тип, се врти лево, десно, како возбуден, како вознемирен, цело време врти околу син му, му вели, дај види на тој интернетот, дали има жртви. Нема, ајде ве, шо згради се овие, како се направени, ве, леле. А, типот со теории на заговор, исто тука можеш да го видиш. Па не може Амеро толку да го сврти харпот колку што може овој библиски народ да издржи. Не знае американецот дека само во македонскиот јазик има име Трпе, не е тоа случајно. Цело време тупи како мрачни сили се наоштрени на Македонија да ја уништат од некоја причина да ја разрушат. Меша Нострадамус, Баба Ванѓа, Харп, Илуминати, Рокфелер, Сорос, луѓе, гуштеризми, хаос ме и тој не знае што збора. Голема е шансата дека ќе влезеш дома само да не го слушаш, а тој ќе остане да му објаснува новиот претходниот тип уморан само од живота, него ќе му објаснува. Оти само тој ќути, мрачи ти се чини го слуша. Баби исто се излезени,
Домашните во паника стегуваат и по некое време бабата стигнува по едно 10 на минути и овие еј, бабо бе, абе, како ја скрши вратата, тато ја заклучи намерно. Ванчо, трети ме спаси. Па баба ти си наоѓа нов симпатија на татко ти стедниве 2 години нема да му прави муавет, дека тој намерно ја чкрап на вратата. Си ги наоѓа другарките и си го довршува муаветот што го правеле со кафе минатиот ден или истиот ден наутро и нормално пазат кој како е облечен, кој кога слегол. Е, видија, видија, Людмила, дали вака се слегува на земјотрес? За нив земјотресот е своевидно културно забавен настан. Едната, го нема ицо да слези, го немам. Кај да слези, бе, жане, кај да слези, умре неицо пред 10 години. Ау, мислам, видија ќерка му на ристе какви пижами носи, видија како спие, големи пари тој остај, ковчеже со злато од дедо од прадедо. Мислам, тие, откако ќе соберат материјал за уште недела трачарење, се фрлат наменување на рецепти на крај, кутри и баби ќе заборават зошто се излезени. А Метузалеми, посебен тип на луѓе. Обично ги даваат на телевизија, даваат изјави од типот. Научниците велат дека нема поврзаност меѓу поплавите, ама јас памтам кога врнеше 40 дена, 40 ноќи, па не собра среќа комшијата, но е на арката не качи, и после бам, 1555-тата земјотрес. Памтам, јас се памтам, ама какова не било, не било. Раскажуваат за земјотресот од 1963 година, иако во Скопје се од 78 година. Совет, пазете се од вакви, да не седнат до вас во градски автобус. Ако заглавите во гужва со автобусот, можете да слушнете историја на СФРЈ, распад на СФРЈ, осамостојување на Македонија, иднината на Македонија, предвидена 100 години унапред. Вакви, па, да не седнат до мене да ми прат муабет. Студент по архитектура, сакајќи да се докажи пред фамилијата, дека испитите не само што ги полага, туку и знае некои занимливости од архитектурата. Влегува во директна расправија со експредседателот на Куќниот совет. Накрајат го тргат настрана овие комшите сите посовестни што се... Значи, не се расправај, ќе му се крени шеќерот на стариот, ќе правиме после, глегу едва и стој. Мислам, ужас. Мисто Полска, 18. Неофицијално, призната убавица на колективната заедница за домување. На Фейсбук има такво влијание, така што да пушти слика од регалот дома од дневната, ќе собери 1854 лайкови. Тоа е таа влијателност. Има тела дечко со 14 заби, кој нелегално тргува со железо и бронза и вози Мерцедес со бугарски таблички. Обично доаѓа на крајот на манифестацијата денови на земјотресот, затоа што се спремала за да излезе меѓу народот и, мислам, се шминкала се... За да не ја изгубите во поголема група на жители совет, можете да ја препознаете по веѓите. Нема веѓи. Не постојат. Нацртани се со креон. Разговор. Не може да не разговара на други теми, освен за тоа дека планира сега да ги истетовира веѓите. Оптимист. Мора да има оптимист. Секаде има оптимист и тука има. Добро е, најлошото помина. Ама ај, ко сме тука собрани да пиеме по едно пиво, ајде сега да се мобилизираме. Мислам, сигурно е дека најлошото помина, ама сепак има скептик во него кој му вели дека да поседи уште малку надвор. Ги теши уплашените, ајде, ајде, помина сега. Не се плашите, тоа е сега. Носи шише пластично. Со течност внатре. Сите мислат дека тоа е ракија, не е ракија. Тоа е блага вода, за да се стабилизира од стресот. Цело време накрева од него. Освен оптимист, постои и песимист меѓу луѓето. Сите ќе умриме, джабе, издеговме, джабе. Да, не значи денес, ама сепак сите еден ден ќе умриме. Мислам, тоа е. Се обидуваат да го смират, па го прифаќаат пивото од оптимистот и веќе после четвртото заборави на земјотрес и на се, почнува со песна, со шеги. Од него, значи песимистот како да се исцедува. Тип на човек, братучет му на тој човек, на тој тип е од сеизмологија. Ми кажа мене, братучет ми, за 3 сати ќе има појак земјотрес. Господ, нека ни е на помош. Нема братучет во сеизмологија, а има лице кое го буди боксерот во тебе и ти се јавува желбата да го нокаутираш. После неговите глупости, децата почнуваат неконтролирано да плачат, а родителите го бркат што подалеку овој човек и неговите родители би сакале да го избркат што подалеку од нив, ама нема работа, кладилницата не му оди баш. Исто така, тука мора да се пронајде и Јеховин сведок. Никогаш не сте му ги отвориле вратите и сега, кога сте веќе надвор, нема да бегате. Комшија,
Шириме ние љубов, мир и спречуваме земјотреси. Само прочитајте ја оваа брошура со тигри, лавови и луѓе седнати на ледина. Не знам оти такви ги пратија брошурите, мај. Видели брошури кои најголем дел од станарите ги користат за да седнат на нив, на циментот, да не се извалкат. А освен типот со теории на заговор, само тој ја чита брошурата, за да види како сакаат луѓето гуштери, да ви го исперат мозокот. Мислам, тоа е. После неколкуте земјотреси, време е да им ја најдеме нивната употреба и вредност на истите. Што се може да се прави за време на земјотрес? Еве неколку работи. Оживување на танцот во изумирање, Харлем Шейк. Во зависност од јачината на земјотресот, зависи и тоа колку Харлем Шейкот ќе е успешен. А правење коктели, само земете ги потребните состојки за коктел, ставете ги во сад и оставете земјотресот сам да ги измеша. А пишување статуси, ах, тоа е... Нема ништо подобро од тоа првпат пријателите да соопштиш дека имало земјотрес. После првиот шок време е да го активираш мозокот во насока на пишување на шеги за земјотресот. Бранување, ако си во полна када за време на земјотрес, можеш да уживаш во бранувањата на водата. Скоро како да си на море. Затоа што оваа година веројатно море ќе видиш на спонзориран линк од некоја туристичка агенција на YouTube што се појавува. Миење заби, држи ја четката цврсто и остави поместувањето на тектонските плочи да ги измија твоите заби. Совршено алиби ако скршиш нешто, си паднал врз бесценетата вазна од династијата Минг, која има во секое просечно македонско семејство. А земјотресот бил виновен, си го скршил фикусот. Тоа е сега, имаш алиби, уживај. Физичка активност, големи се шансите, мрдањето на земјата да ти е најголема физичка активност од кога го измислија интернетот. Да ти е мило што не си јапонец. Еве за прв пат да ти е мило. Да, имаат јапонците напредна технологија, имаат добра економија, најдолг животен век, ама ова да го трпиш секој ден нема шанса. Не вреди. Размисли добро и да ги повлечеш документите за јапонски пасош што ги имаш дадено. Ако има некој таков. Да си радосен што си од Македонија, каде патиштата изгледаат како да не има погодено катаклизма, така природно се патиштава, па овие поместувања на земјата не и можат ништо на нашата инфраструктура. Се труби по телевизии, се намали вработеноста, се отвораат работни места, од другата страна младите се иселуваат, стоп за излевање на мозоците од Македонија. Еве неколку наши видувања, зошто младите ја напуштаат Македонија. Прво, кога нешто ќе изгубиш, тогаш сваќаш што си имал. Ова како мисла од Паоло Коелјо звучи. Заминуваат да ја сакаат татковината уште повеќе. А бегаат од работа. Со ова темпо на вработување ќе мораат сите да имаат барем по минимум по две работи. Бегаат, мрзи се, заради тоа одат надвор. Ние го оправдуваме тоа. А оти Македонија нема море, затоа бегаат. А имаат авантуристички дух, сакаат да истражуваат, башка гледаат филмови и сега се кријат по некои станчиња со лажни документи, работат како келнерки во скапи хотели. Абе, авантуристи се младите, друго време. А, да купиш невеста во Тајланд е поевтино отколку да купиш невеста од Албанија тука. Ако треба и до Тајланд ќе се оди. На тест на Фейсбук им пишуваше дека се родени за да живеат во Лондон, затоа заминаа. Тешко е да го живееш сексот и градот во село Будимирци. Затоа се исели. Заминуваат како апостоли да го шират учењето на Аристотел Тентов и вистината за настанокот на светот. Ти, видете вака сега. Младите не бегаат. Остануваат туристички во Германија, САД и Шведска по 40 години. Заминуваат од патриотски причини да можат да гласаат за Евровизија за Македонија. Револтирани се затоа што Раде Рогожаров го нема повеќе на утринска емисија. Затоа заминаа. Ги брка фактот што Металика никогаш нема да свират во Делчево. Нема Старбакс, нема ни Макдоналдс, а Инстаграм не смее да трпи. Затоа бегат. Сакаат да се поблиску до Јовица и Татјана. А премногу се задоволни. Средениот живот без стресови и неизвестности ме монотон. Се распоредува тактички за инвазија и враќање на се она што е наше, тоа е целиот свет, сака да го окупираат. А заминуваат за да имаат пари да купат вработување кога ќе се вратат. А младите одат да проверат дали е точна изјавата дека нема поубаво девојче од македонче. Полесно врска на утринска емисија се добива од странство. Затоа Македонија нема бејзбол тим, затоа заминуваат. Заминаа за да може да ги гледаат сите видеа на YouTube кои не им беа дозволени во нашата земја. Поради брзиот технолошки развој и автоматизација на работите, тие решија да одат некаде каде што уште се цени физичката работа.
значи едно резиме, роботите ги избркаа нашите млади. Или Македонија е папокот на светот, сакат малку младите да поживеат на нацитски негде, каде што има млеко. Отидоа да им помогнат на браќата Хунзи, кои во Пакистан се под постојани притисоци. Младите се на хуманитарни мисии во Германија, Шведска, Швајцарија, кои се во економска депресија, затоа што не се лидери со најголем раст на БДП во Европа. Младите се иселуваат дека Македонија нема вселенска програма, а сакаат да го остварат детскиот сон да бидат космонаути. Одат за да се вратат во Македонија и да им кажуваат на сите дека и таму не е лесно, таму тешко е, секога странец ќе бидеш. Поради префрлање на сите административни работи онлайн, не и се потребни на државата како работна сила, затоа бегаат. Само да ги поздрават роднините на иселенички джубокс и се враќаат веднаш. Бегаат така, чисто, за фрканција. Тракторијада 2009 година во Пехчево беше наместена. Младите, кај нас, се ригорозни и не сакаат да учествуваат во нешта кои се наместени. Цело друштво им е таму, што ја прават тука, зошто тука да седат? Оди таму, ајде. Во странство тревата е позелена, на другата страна, а некаде и легална. Заминаа да го испробаат бугарскиот пасош дали работи. Погрешно сме ја разбрале кампањата Македонија вработува. Таа има глобален карактер. Македонија вработува во Германија, САД, на Брод, во Дубај. Успешен проект. Роднините им донесоа iPhone со амерички полнач, па да не купуваат нов полнач се селат во САД, а побрзо стигаат пратките од AliExpress. Затоа избега. Цел живот им бил сон да служат норвешки пензионери кои се нудисти на крузери. Сега го живеат својот сон. Оваа прилика ја користам да ги поздравам сите мои пријатели кои пронајдоа живеалиште ни светот и еден ден кој ќе дојдам на гости, барам бесплатен смештај, да ме шетате на секаде со се со една цел, да им велам на внуците, дедови прошетани светот беше.